Во денешниот тајм-аут, гостин ќе ни биде еден од најпознатите тетовски фудбалски работници, кој после долгогодишна тенерска кариера, и се уште е тенер, во 2019 година го доби признанието за афирмација и развој на фудбалот од Фудбалската федерација на Македонија. Ќе разговараме на многу теми, секако главна тема ќе ни биде фудбалот, меѓутоа ќе разговараме и за развојот на спортот воопшто во Тетово и во Македонија, за условите кои што ги имаат спортистите и слични теми и проблеми кои што ги засегаат спортистите не само во Тетово, туку и во Македонија. Денешен гостин, професорот Лјупчо Перински. Лјупчо, ти благодарам што прифати да бидеш наш гостин. Ви благодарам и на вас за поканата. Спортската кариера ја почнуваш пред 40-ти на години како фудбалер. Е, сега на почетокот сакам да те прашам зошто се одлучи баш фудбал, а не некој друг спорт, може би кошарка, ракомет, одбојка. Па да, може би најголемо влијание беше што на 7-годишна возраст се доселивме во роден сум во Тетово, а се доселивме блиску до стариот градски стадион. И моето секојдневие беше стариот градски стадион. И таму растев со фудбалскиот клуб Тетекс заедно. Лајф мотивот зошто почнав со фудбал беше тоа што јас сакав да бидам како тие актерите што беа на самиот надпревар кога беше препон стариот градски стадион. Тоа е негде период пред 82-а, кога Тетекс влагаше во Прва Југословенска лига, јас бев еден од децата што додава топки на стаза. И тоа се сеќавам еден многу убав период од мојот живот. И мојот лајф мотив беше тогаш, јас би сакал некогаш да видам актер, како актери ве внатре, да добиваат аплаузи, да ги гледа публика, да ги познава секој. Тоа беа мотивите зашто почнав. И така беше и почетокот. Токму во фудбалскиот клуб Тетекс и започнуваш да тренираш фудбал. Кога се случи тоа и дали се сеќаваш кој ти беше првиот тренер? Па се сеќавам, мислам дека почнав кај Марко Илиевски, а најпокоен за жал исто и Драгомир Митрески. Тие ми беа тренери во пионерите на Тетекс, после тоа во младинската екипа ми беше тренер Душан Кечан, многу малку Лазар Плачков, највеќе Душан Кечан и дел и Стеве Заковски. Во Тетекс ги поминуваш сите младински категории и успеваш да влезеш во првата екипа. Тетекс во тој период е веќе во слободен пат, ми се чини, после испаѓањето од Прва Југословенска лига. Клубот почнува да оди надоле, Второ лигаш, Трето лигаш. Меѓутоа, повторно има многу малку играчи од Тетово кои што играат за првиот тим. Има повеќе отколку во претходниот период кога Тетекс е во Прва лига, меѓутоа и во тој период има играчи од други градови, па и од Србија и од другите републики во Југославија. Ти успеваш да влезеш во првата екипа на Тетекс. На колку години и во кој период од прилика беше тоа? Да, 17 години имав кога ме зедоа првпат на зимски подготовки во Дојран. Лично не можам да се пофалам со фудбалска кариера, тоа секаде го признавам, со некоја голема фудбалска кариера. Меѓутоа, многу сум горд што бев дел од таа екипа, од тие соиграчи. Јас бев најмладиот заедно со Алим Кода и со Скендер Јунузи, што они направија поче поубава и подобра кариера, поуспешна. Меѓутоа, многу сум горд да бидам дел од екипата кај што да се возиш у автобус до Београд со Мутибарич, легендарен југословенски голман, со Јаковлевиќ, со Јовановиќ да биде капитен долго време тамо на и ред други да не ги набројувам. Значи, тогаш беше Тетекс Втора лига Исток. Значи, од Шабац надолу цела Србија, цело Косово и цела Црна Гора. Тоа беше една јака лига. Не беше, да, добро рековте, слободен пат. Нормално, не сијаше сонцето како што и беше насловот на екипа, на книгата Владимир Кочевски. Да, меѓутоа си беше една многу нормална и за сега
Па екипа што би била веројатно у први 4-5 у македонска лига. Па да не речем и повеќе, затоа што пример игравме против Врат, против Земун, против ОФК Београд беше, значи јас бев резервен фудбалер. Меѓутоа ви реков горд на тоа што било. Тетекс е можеби бил во слободен пат во тој период, меѓутоа Тетекс се наоѓа во топ 5 екипи во Македонија, ако не и во топ 3 екипи во Македонија, Вардар како стандарден прволигаш, и во тој период се појавуваат Пелистер, Балкан од Скопје. Па читав баш сеја пред некое време, значи на ранг листата југословенска, ТДС 44-ти клуб ми се чини, за македонски прилики се знаело, прв бил Вардар, па потоа бил Тетекс. И за тоа си е тема за многу подруги приказни. Во Тетекс се задржуваш колку? Па во Тетекс се задржав до својата 21 година, ми се чини. Така, после мораше да отидем во војска. Кога се вратив, веќе, кога се вратив, преминав во Љуботин. Во Љуботин и таму почнав и додека, значи клубот беше македонска лига, па регионална, па го доживеа дното, па повторно се врати на голема врата, да кажам, до негде 93-та ми се чини беше Љуботин прволигаш на Македонија, тогаш јас престанав да играм фудбал на 25 години од две причини. Значи, многу практични и логични. Прво, имав проблеми со видот. Значи имав проблеми со видот. Може би немаше тие софистицирани научари за нешто за ова зона. И второ, не бев Дарко Панчев за да продолжим да играм фудбал и не знам што. Се посветив на факултетот. Вонредно студирав, многу брзо завршив, значи екстремно брзо завршив тоа. Ми користеше многу, додека играв во Љуботин, почнав и со да се занимавам со, на 21 година тренер, почнав исто со самото доаѓање, тренер на младите, на пионерите на Љуботин. Пред да се префрлиме на тренерската кариера, не споменавме на која позиција настапуваш. Во одбраната најчесто. Одбранбен играч. Кариерата ја заврши во 93-та година, откако Љуботин постигна еден историски успех, се пласираше во Прва македонска лига, веќе Македонија е независна држава, Југославија се е распадната. Во меѓувреме, веќе кажа, почнуваш и тренерска кариера, започна во Љуботин, додека играше во Љуботин, почнуваш и во Љуботин да ги тренираш пионерите. Потоа, од Љуботин пионерска екипа, каде продолжуваш со тренерската кариера? Па, Љуботин беше почетокот. Покојниот Владе, наставникот Владе ми е што го викав му тетово, он беше задолжен за младинските селекции на Љуботин, многу деца, и јас се понудив, му кажам, бе, наставник, дај да почнем и јас ова. Многу ме интересираше таа работа. Веќе бев студент вонреден наш. Еј, супер, вика, ти почињаш, вика, ова студираш, ова ќе ти биде добро, ај, одлично. И ја толку сум многу елан, се зафатив со пионерската екипа на Љуботин, почнав со нив, мислам дека една година дена бев таму. У меѓувреме бев као член на ова игра фудбал за Љуботин, а ме седоа и у пионерите на Тетекс. У пионерите на Тетекс и таму се задржав една цела година, ми се чини така, беше, после дојдоа некои промени во структурата на ФК Тетекс и едноставно не знам како, дали бев прекубруен или нешто, меѓутоа се отвори па друга врата. А може би најмлад? Да, за најмлад секако. Значи, ми се чини дека ерата на млади тренери, ми се чини дека почна и со мене. Значи, тука затоа што јас бев голобрадо момче, кога на 22 години ме зеде Часлав Божиновски на кампот на фудбалската репрезентација на Македонија у Негорски Бани, каде што тренерска кариера почињаше Кочо Димитровски, Баше Лазаревски, Томе Андоновски, значи, и јас бев дел од тој стручен штаб, со цел камп раководевме, работевме, и
стварно бев зачудувачки за сите останати. И кој ова се голобрадо момче, седи на клупа за резервни, да кажем, ја водим екипата пионерска против Вардар во Скопје. Во таа екипа беше од покасно познатите Вулдете Мини, Владе Секуловски, беше Трајче Стојковски Пинго, беше... Значи, јас тренер, и беше чудно, значи, затоа што не секојдневно, од причина што, пример, се знаеше, завршиш на 30 или 35 години фудбалска кариера, па после починеш тренерска или судиска, тоа беше така. А ова беше нешто чудно ново, и јас, значи, така, секој ден со мотив повеќе, тренерската се развиваше во Љуботен, реков Тетекс, после тоа на кога завршувам со играчката на 25 години, тоа 93-та ми се чини беше. Љуботен влага во прва македонска лига, јас се откажувам од фудбал на 25 години и почињам тренер на сениорите, сениорска екипа Камењане. Значи, каде што 85% беа играчите постари од мене. И тоа беше интересно. Таму се задржав едно 3 години. Па после, откако почнав, значи, у пионерите на Љуботен, јас немам престанато до сега. Бев у Југохром, исто одна младинската екипа, едно 2,5 години ми се чини беше така. Па после Боговиње. Од 2000-та година? 2010-та, 10-ти се сеќавам првиот ден која бев таму, дрите од Боговиње. И веќе сум непрекинато 20 години јубилеј. Горд сум на тоа. Нормално знам дека можело повеќе да се постигне, меѓутоа сепак е тоа податок, сепак е се тие години каде што поминале се и се што. Од трета лига беше клубот, беше и у прва лига, 2012-та, па испадна пак у трета, еве сега сме пак второ лигаши, значи тоа е една посебна приказна у животот мој. Според ова што ми го кажуваш, поголемиот дел од тренерската кариера ја минуваш во младите категории. Зошто се одлучи баш за работа со млади фудбалери, а не со сениорска екипа? Па имало дел и кога сум бил и у сениорска екипа, меѓутоа многу кратко тоа било секогаш. На почетокот на кариерата, ви реков, у Обшинска лига, регионална после беше клубот. Да, со Камењане, у Боговиње било имало неколку надпревари кои требало да се замени тренерот или го менували или одесно јас сум прискочувал. Не знам, тоа е некој не се кајам, значи за тоа зошто е така, горд сум на тоа и повторно би бил пак со младите затоа што таа е една посебна приказна една, значи колку се трошиш, толку ти се возвраќа духовно и таа е наставно учителската работа. Играш и во Југославија, играш и во Независна Македонија. Го следиш и сега фудбалот, на македонскиот фудбал. Дали може да ни направиш една споредба на фудбалот што се играше во 80-тите години во Југославија и фудбалот што се игра во Независна Македонија денеска? Па интересно и многу дискутабилно прашање. Тоа би се поврзало со фудбалот денес и фудбалот порано. Па ми се чини дека и сеа во периодов наназад послободни малку, па имамо прилика да погледамо некој клип на некој надпревар на Црвена Звезда, на репрезентација, и баш и самиот пред себе го поставував ова прашање и си велам дека негде, моје мислење, значи моје субјективно мислење, што се однесува до тоа, мислам дека негде од 85
85-та, од ова што го гледам се наназад јас која се свртувам, негде од 85-та, наваму мислам дека, што се однесува до брзината, мислам дека има играчи што би можели и сега да играат, гледајќи го тогаш и сега фудбал. Пред тоа, нормално, поспори движења, не можемо да кажеме дека биле тие спори играчи, меѓутоа, така е, така се движела еволуцијата светска, да кажем, значи од терени, од брзи терени, од брзи топки, се некој може да дискутира е не е тачно, е точно, значи не е тоа у природата на играчот. Мислам дека е повеќе, не пола-пола, повеќе е у тоа што пример терените се подруги. Терените се пред надпревар се прскаат со вода, за да биде топката побрза. Значи структурата на топката е многу подруга од поранешната, да кажем, од пред 4, од пред 8, од пред 16, од пред 25 години. Значи и тука треба да се гледа причината на тоа што се побрзо се игра и разликата по однос на тоа прашање, значи. Пелински, во најавата кажав, во моментов си и професор по физичка култура или спорт и спортско воспитување, како и да е правилниот термин, не сум сигурен. Како е да се пренесе спортската култура на младите ученици во средно образование? Како тие да се насочат да го сакаат спортот, да тренираат, да се трудат, да живеат спортски? Може би нема да станат врвни спортисти сите, меѓутоа, како да се натераат младите да се занимаваат со спорт? Па добро, јас би сакал да се вратиме малку на, значи, на едно прашање, на тоа кога да го довршиме, да кажем, со тоа поранешниот, сегашниот фудбал, начинот, ова, дали постојат се уште таленти, не постојат, кај смо, што смо, значи, а ова што кажавте како професор во средното музичко училиште и во економското така дел од наставните часови, веќе се работи за средношколци, тоа се веќе формирани. Таму со нив е приказната, значи, како, колку и каде спортската рекреација да се практикува. Значи, каде да се одржуваат часови? Каде тој не може да се постигне ни оптимално со 2 часа неделно. Ова е добра работа што се воведе 3 часу од у основните училишта од 6 до 9. Добра е, уште подобра работа што од прво одделение веќе стручен кадар ги држи часовите по физичко во од прво до пето одделение. И таа е една добра инвестиција, значи на државно ниво, и сметам дека ќе даде резултати. Та. А ова што разговаравме околу фудбалот, претходно би сакал да кажам дека тука сме во еден многу дисбаланс. Значи, дисбаланс на приказна дека имало квалитет, па немало квалитет, па многу другите отиднале на подалечно ниво, па смо биле мала држава, па смо биле голема држава, па и Словенија е мала држава, па во првиот надпревар смо и, значи, некои си паралели, да кажам, споредби. Мислам дека е и таа една тема многу, многу интересна, зошто е тоа така. Ја би кажал зошто е, затоа што, еве, од периодот од осамостојувањето наваму, значи, како поминуваа години, така се зголемуваше вакуумот во смисла на тоа, прво условите за работа. За да се произведе фудбалер со самото тоа и било кој друг спортиста, меѓутоа зборуваме за фудбалот сега, за да се произведе фудбалер, треба
треба да има, ми обем, го загубивме обемот на работа. Значи, обемот на работа нас не остана само тоа што е во клубовите. И се од предходно ќе кажаме на работа дека секогаш ме води нешто дека земјата раѓа и земјата и продолжува да раѓа. Јас сум у младинскиот фудбал, ја ги пратим детските лиги овде и верувајте ми, значи убеден сум дека во секое село и во секоја екипа што игра у детската лига на спортски центар сабота, недела или во Гостивар, у секоја екипа има по еден Меси. Верувајте ми на тоа. Значи тоа е еден податок. Втор податок, ако оваа земја и овој град, ако го родила Панчев, ако го родила Најдовска, ако го родила Блерим Чемејли, ако го родила Агим Ибраими, што играли у Лига на Шампиони, ако го родила Стојмир Урошевиќ, ако го, не знам кој таму, ако ги родила. Значи, повторно има, повторно земјата раѓа. Да. Тоа е со еден збор, земјата раѓа. Е, сега, ние што правиме, ние како друштво, како екипи, се случи преструктурирање на екипите, нели? Од државна собственост, од сдружение на приват, у акционерско друштво. Таму мислам дека и на ниво на фудбалската федерација добро, значи они тоа добро го праја, го направија со едукациите, тренерски ред, други работи, поставување стандарди, меѓутоа уште исто една причина голема што раководството на тие акционерски друштва паднаја у раце што не многу имаја, има, да кажем, разбирање или некоја си визија пред себе, рекол, туку тие акционерски друштва, фудбалски клубови, ги третира како акционерските друштва, да кажем, на едно предпријатие. А тоа има сосема друга разлика. Значи, земјата раѓа, ние треба да работиме. Зошто не работиме, ава зошто е тоа како е, исто е, исто дискутабилно, реков, обемот на работа. Ние се гледа, ние генерално, па одамна, мислам дека одавна имаме ги имаме изгубено улицата. Значи улицата ги имаме загубено може би 25 години. Останаа кошевите по некои мала, меѓутоа и тие веќе 15 години ги немаме. И сега што прави? Што се случува сега со тоа што родила земјата? Клубот мора да го абсорбира на 8 годишна возраст. Ги абсорбира по клубовите, ги собираме, меѓу ние сме и мојот клуб е меѓу тие. Значи, и се случува тоа да ние ги 8 години ги земаме, ги тренираме од 300 три пута у неделата. 365 дена, дали 100 тренинзи, дали 180 нека биде. 180 нека биде и тоа почиња дете 8, 9, 10, 11, доаѓа до 16 години, доаѓа до 16 години и на 16 години кој ќе се свртиш, доаѓа веќе пред вратите на прв тим и нашата изјава која е? Абе, добар е, брз е, не, ама му фали уште малку. Ето, уште малку е многу. Значи, мислам дека најмалу 250 дена у година да треба да обезбедимо работа, некој минимум. Ако обезбедимо 280, тоа што му супер. Фаля секоја година. Ако детето тренирало до 8 години, стигнало до 16, то 8 години по 80 по 80 дена да му фаля работни, ете га приказната дека кога ќе дојде у прв тим, му фали, не можеш као прволигач, значи нема втора, нема, не, како си и втора лига или па, нема квалитетна трета со тренажен процес, нема млада лига, седи тој у прв тим, за година дена
направил уште 4 пријателски натпревари тој играч. И ми го трпиво уште година дена и кој ќе дојде пред врата уште 6 месеци да го издржимо тој камо, не бива, тој се враќа, доаѓа нов. И иста е приказната. Никој не га гледа причината дека е тоа. А зошто е така? Се знае, улицата се загуби, со инвестицијата на УЕФА со пластичните игралишта во Македонија се допринесе многу. Значи, се допринесе, бебе, гледајте о нашето игралиште на спорци, тоа е од Сабајле до вечер е полно. Полно со деца, се премини се. И замислите го сега да го немаш и тоа. Кај ќе беше? Значи, условите е една од големите причини, па се надевам дека тие ќе носа резултат тие пласе, кубаво би било да се дуплират на ниво на Македонија, а ако ме прашувате, јас сум оптимиста дека доаѓа време, споро е, многу е изгубено. Многу е изгубено, зашто? Значи, генерацијата у 21 беше европски првак. Ова европски... Се пласира на европско првенство. Се пласира на европско првенство и од тоа ползувавме сите ние. Значи, може би и прерано со однос на нешто од некоја 2-3 години прерано дојде, меѓутоа се погоди структурата на тоа, добра на играчите, се успеа се и мислам дека како идат младите генерации, ќе има прилика, ама причината зошто до сега не било, е ова што ви го кажа. Обемот на работа многу малав долу у младите категории. Во Југославија, па и првите години од независна Македонија, во, еве, за, конкретно за Тетово и Тетовско ќе говориме, функционираат многу клубови. Може пати, три пати, пет од тоа сега што има клубови. Квантитетот на играчи е многу поголем. Буквално секое село има свој клуб. Во Обштинската лига Тетово има преку 20 екипи во тие години. Плюс екипи што се во регион, во Македонска лига, втора лига. Тоа носи и многу играчи. Во моментов имаме во одбојка Обштинска лига сидела во Тетово со 10 екипи. А каде се екипите што биле во втора Македонска, во прва Македонска и така слично за сите спортови може да разговараме. Самото тоа носи и квантитет на играчи. Значи, децата сакале да тренираат. Сега ми се чини дека е многу потешко да ги извадиш децата од дома. Ти кажа и самиот на 7 години си почнал да одиш на игралиште на стариот градски стадион, така си го сасакал спортот, така си почнал да тренираш. Сега децата од мали се на компјутер, на лаптоп, на таблет, на телефон и многу потешко е да ги натераш да тренираат. Мислиш ли дека тоа е една од причините поради која воопшто спортот е во некој слободен пат? Имаме успеси. Кажавме, младинската репрезентација се пласираше на Европско првенство. Имаме четврто место кошаркарите на Европско првенство во Литванија 2011. Имаме петто место на Европско првенство во Србија, ракометарите. Меѓутоа, што понатам, како да ги извадиме децата од дома, како да ги станеме од таблети и телефони да не седат, а да практикуваат спорт. Затоа што мислам дека за да се извади врвен спортист, прво треба да имаме квантитет, за да излезе квалитет. Ако ние имаме во трета лига 10 екипи, од тие 10 екипи само една, две или три тренираат, а другите 7 екипи не тренираат, каде Шкендија или Ренова, играчите што завршуваат младински категории, каде ќе ги пуштат за да напредуваат, ако нема каде да тренира? Се загубија многу работи. Значи, базичниот спорт трпи. Без друго дека трпи. Значи, ова што кажувате, ова е државен проблем. Значи, ова е национален проблем и не знам дали ќе се реши. Зашто велам дека не знам да се реши? Значи, пример, ние во клубот може да ги земеме од 8 години, ќе тренираат три пута у неделата и толку. Малку е тоа за на крај да биде некој врвен, ако е талентиран.
Значи и порано беше друго, меѓутоа имаше полјанки, имаше улица, имаше кош, имаше два камења па тоа, па гол, имаше ластик за девојчињата. Значи и имаше ни у тето и камете пишој, нели? И ти од савајле ќе играш пишој и ќе направиш 200 чучњеви. Стани, седни, стани, седни, додека те фати тоа, додека стигне за втора смена да идеш у школа. И ти се со 200 чучњеви. Ај на терај го дете во 200 чучњеви, кога нема тренинг да направи. Значи, како друштво, мора да се направи, генерално, да се стави пикот, да кажам, значи, на базичниот спорт. Имамо тука разидување. Кое разидување? Има клубови. Значи, порано била една и пол сала, гимназија Гоце Делчев, и кажуваш дека имало повеќе. Да, имало повеќе. Меѓутоа има два проблема. Значи, има проблем, не можемо да го донесемо секој дете на игралиште. Зошто не можемо? Затоа што е обременето со сланарина. Значи, поготово екипните спортови, е екипниот спорт, еве за фудбалот зборимо, е спорт на сиромашките, така речем. Значи, како ми е тоа дете да го донесемо? Треба да плати сланарина, треба да купи копачке, треба да оплати патот. И тоа е еден голем проблем, значи како друштво, национален проблем. Мислам дека, ете, по високите структури државни, треба да се насочат базичниот спорт да го направат екстремно бесплатен, а не треба да ида подалеко со некои не знам какви модели. Има модели милиони и ќе ви кажам прво на два што у моментов се сеќавам. Како можеше, значи, со една гимнастичка спортска сала, со двајца или тројца наставници во општина Тетово беа платени, од 8 до 1 до 2 до колку работа. Сега да не именувам, мислам дека би работеше со Стеве Заковски, знам, мене би бил наставник, Јани и уште некој. И ние као второ оделенци, прва чиња не, него второ, трето и четврто, бевме обврзани, два пати се сеќавам, или три пати, два пати у неделата, да отидем у Партизан и тамо часот, од толку до толку. Гоце Делчев, второ оделение, пример, па Братство, па тие, па тие, и тамо бевме, значи, како модел беше направен. Зашто не се продолжи со тоа? Се, пример, има спортски клуб, има кака Томас, да кажем, професорот, има многу деца, има... И сега, за да може да се надпреварува, него му треба средства. Треба да плати судије, сали, тирава. Ајде за надпревар. Он за тренингот мора да плати сала. И се и тука повторно разидување дискутабилно. Мислам дека инвестицијата на државно ниво ќе биде базичниот спорт, каде што самите ќе се селектираат децата. Значи, ние треба да овозможимо бесплатни сали, бесплатно со спорт, и тамо треба да се субвенционира. Било кој наставник. Имаш, колку имаш ти деца у клубов регистрирани? Имам 40 регистрирани. Ај направи за 40, имаш една субвенција од тоа и тоа, а ако направиш 80, ќе имаш ова е субвенција. Значи, тие некои механизми да се употребат. Сега, тука имаме ваушер системот на Агенција за млади и спорт. Средства добиваат сите клубови, веројатно тие средства за никого не се доволни за да го покрие 100% буџетот за една сезона и дали ќе успе да го реализира, и тоа е прашање. Меѓутоа, дали сметаш дека овој принцип на ваучери, давање на ваучери на клубовите, треба да се пренасочи токму на ова за што разговараме? Со тие средства да се направат спортски сали, стадиони за сите клубови да имаат термини, ако да клубот му треба 4 групи денес ка има, да има 4 термини во спорт, на спортска, у некоја спортска сала или на стадион.
од тие средства да се даде плата на тренерите, наставниците што работат со млади категории, наместо да се наплаќа членарина, од тие средства да се плати превозот за надпревари, да се плати котизацијата, судиите, секој клуб да добие опрема. Сметаш ли дека е подобро тие пари да ги инвестираме во масовен спорт, во младински, детски спорт, масовен, каде што еден ден, веројатно, ќе излезе некој нов Дарко Панчев или Горан Пандев, или Перо Антич, или Пеце Наумовски, Кирил Лазаров, или пак да ги даваме на клубовите, каде што од една страна не им е доволно, а од друга страна голем дел од тие средства ќе се потрошат на неквалитетни или просечни странци. Да, значи дефинитивно да. Дефинитивно да. Го имаме, заборавено рековно констатираме, масовниот спорт. Масовниот спорт е за многу нешта. Значи за социализација, за квалитетна личност, за намалена малолетничка деликвенција, за поздрава нација. Таму, инвестицијата таму. Мислам дека ќе се најде некој си начин, ќе се најде за ќе допре ова, ќе допре ова, ова треба да се процесуира. Се уште не сме загубени, ама една чудна појава констатирам, зашто да лутамо? Значи зашто да лутамо? У фудбалот ќе ви кажам УЕФА и нашата фудбалска федерација. Еве прво за нашата. Нашата фудбалска федерација била затворена самостојни 92-а. Од првиот УЕФА семинар е направен 99-та. Зошто? Затоа што нашите структури у фудбалска федерација велеле по не треба вие да ни држите семинар. Дајте ни парете, ми ќе држиме семинар. Значи, сега е сосема друга приказната. Сега, значи, функционира преку УЕФА, функционира еден проект Grassroots. Grassroots, значи, од корен. Нешто од корен. Grassroots футбол, од корен за сите. Футболот од корен. И сега што? Имав прилика јас. Имав прилика да го видам ова како функционира. И УЕФА го финансира преку федерациите фудбалски, го финансира овој проект и го нивелизира. И вели, вашата фудбалска федерација има на ниво од 8 до 14 години толку регистрирани млади фудбалери, регистрирани толку, добијате толку. За толку добијате толку. Се знае. Ова има прилика да го видам у 2010-та, у Шкотска, која бев, следна делегација. Таму имаше Шкотска, Македонија беше на почетокот, првата звездичка ја имаше као нивелизација, првата звездичка. После тоа имаше, со нас беа и Шпанците, делегација, кои веќе имаја втора, ми се чини, одработено и ниво втора. И финци беа, а Шкотска веќе пета звезда беше. Значи Шкотска беше врв. Шкотска има 5 милиона жители, поделена на 5 региони, направено све тоа од корен за сите и имаше на сите нивоа фудбал. Зборуваме за фудбал. Фудбал за мало, за малски фудбал, женски фудбал, ветерани до толку години, над толку години, хендикепирани фудбал. Значи се за фудбал. Зборувам фудбалот тоа го направи и не опаметува. Значи, УЕФА, преку нашата федерација, се е многу поотворена за овие работи, и поставени критериуми, како што им се поставуваат се и на клубовите критериуми за да функционираат. И мислам дека тој чекор е добро направен и добро оди. Меѓутоа, уште ова е една насушна потреба. Базата се решава само на овој начин. Не сум загрижен лично како спортски човек, не сум загрижен за ракометот, затоа што со толку ракометни школи, мислам дека
кај да ќе се држи нешто и некој си ниво. Меѓутоа и тамо може да се јави проблем некој многу талентирано дете да не може да го плати сланарината у Скопје или у Тетово и да не стане ракометар. Меѓутоа многу школи има и во кошарката, а имаме најголем пад во сите спортови таму. А исто функционираат голем број на школи во Македонија, меѓутоа од тоа што можам да го прочитам по интернет, младинските школи се жалат дека многу им се големи трошоците за надпреварување во лига системот младински на Кошаркарската федерација, големи котизации, големи такси, се е на грбот на клубовите, нема да, никаква на помош. На клубот. Да, преку газдата на клубот и на родителите на децата. Ако има 40 деца, ќе пријави само една екипа, а во кошарка играат 5 играчи, другите 35, што ќе прават? 5 на клупа, другите 30. Нема да играат. Ама тоа е и разговорот, значи да го дистанцирамо родителското. Исто една, значи прашувам и во обкружувањето како е да кажем имамо контакт. Прашувам за Србија, за други, значи имам впечаток дека цел источен блок се соочува со овој проблем. Цел, значи не се направи систем за да не се плаќа, а барем до 12-та година да му обезведемо квалитетна работа у некој си спорт. Се направија многу грешки. Значи, у реду. Добро е, се направиле 100 спортски сали. Добро. Се направиле, не знам како, 50 терена. А ако се вратимо назад, ќе видимо дека тие терени са у 70% од случаи промашени и нефункционални. Епа, значи, повторно никој не одговара. Кај се поставени прво тие терени? Кај се поставени? Дали се поставени на добро место? Мимо на влезот у струга, се вртимо десно, да. Терен. Го нема нигде. Имамо терен у Валандово, до тој постоечкиот, клубов беше мртов, нефункционален, уште еден од остало. Тетово трпи. Значи, многу, сакам да кажем, генерално, многу разидувања, многу дисбаланси, без план. Ми генерално у фудбалот треба една работа да свата газдете на клубови. Дека ми не можемо да се тркамо со Динамо Загреб. Не можемо. Ми не можемо да се тркамо со... Да не зборим со Челзи и со Бајер. Значи, тоа е мисловна именка. Значи, еве го две паралели ќе направам. Значи, поново у наше време што видов Мошкендија, доаѓа да игра со Милан. И сега, дали го користимо ние тоа? Дали можемо да го искористимо тој успех? Дали можемо, а не го искористимо 82-ра тете што беше многу голем клуб? Верувајте, јас бев дете, ништо не чувствувам дека смо вие голем клуб. Ништо. Се водеше сметка, а не било проблем парете. Значи, не се направи тогаш да се направи помошно игралиште, па игралиштето да стане да биде на клубот, а не да биде свечиво и ничиво и сега да го немаш. Значи, не се направи клуб. Секогаш се правеше екипа. Тетекс направи екипа, направи успех. И многу е полесно, генерално, многу е полесно, многу е лесна приказната да направиш екипа. Шкендија, богат клуб, ги собира, ја собира репрезентација на Македонија и на Балканот, си прави клуб, еве га влага европски убави резултати, бам, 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 пријатно. Истата ситуација, да кажем, и се Вардар, меѓутоа ете ползуваше Вардар, па направија некој камп свој тамо, нешто малу е на повисоко ниво однос на условите на работа на Шкендија. Дали го искористиме доаѓањето на Милан, да кажем, да игра против Шкендија? У структури, у деца, у инвестирање. Треба газдете наши да разбера дека ние можемо да произведеме, ние треба да произведуваме. Како што Дрита треба да произведуе за Реновар, за Работнички и за Шкендија,
Така треба Шкендија и Работнички и Вардар треба да произведува за Динамо, за Цирих, за Јанг Бојс, за Штурм, за Грац. Значи уште една година да игра две таму играчот, па после да отидне у Лига Петка. Дали ќе игра у Германија или ова? Приказната исто со Пандев, многу талентирано дете, отиднува на турнир, гледаш колку бил визионер тој покојни Таковски. Значи донесе игралишта, почне у Вија Реджо да ги, ете ја приказнат, значи има приказне поставени, ви кажа. Меѓутоа треба да се иде и да се слика и да си го работаш патот. Да, ја произведувам. Квалитетно производство, со квалитетни услови за работа, у превод машини, да кажем, производот мора да биде добар. Земјата раѓа дефинитивно. И без да те прашам и во одговори следното прашање, затоа ќе преминам на наредното. Не сите ќе станат спортисти од овие што тренираат. Многу од нив ќе прекинат со спорт, меѓутоа ќе продолжат да бидат рекреативци. Што со рекреативците? Дали рекреативец во Тетово има услови каде да тренира и да одржува физичка кондиција и форма? Одговорот е нема и толку. А што да се направи за да има? Значи можеби у разговорот би е добро да или да го поставите прашањето на овие што е тангира проблематикава општо на балкански проблем смо ми, како што е Тетово и Македонија и се, значи, со архитектурата, со градежништвото. Значи, тамо са рушени са минимални услови што ги пишува у сите законитости. Значи, се знае на еден кварт. Па треба да има училиште, па треба толку население, за треба такво игралиште, треба. Се е тоа потопено и ставени са згради. Значи, што се однесе до Тетово, лично сум размислувал и мислам дека се уште имамо шанса да некоја си компензација, импровизација, меѓутоа да се направи и тоа да биде. Значи, Тетово остана да рекреира. Видите што е добро која ќе се направи нешто добро. Се направило, значи, патот и тротуарот за Бањиче. И благо. Благо е полно со народ. Значи, зошто до сега не се направило? Значи, требало 30 години да помине, па да се направи колку е тоа? 3 години е направено? Мислам дека е 3. Поосветлено, супер, значи нешто е направено. Мислам дека се уште Тетово има еден многу убав ресурс. Не сум многу стручен, но ова треба планинарите, они може подобро да одговорам. Меѓутоа, како ресурс, Шар планина како ресурс. Мислам дека може да се поврзе да биде и рекреативна, и маркетиншки, и издржлива и све, како да се обележат стази. Значи, да има достапност, тие се обележени стасите, ќе ме дементира некој од планинарите, меѓутоа, значи, да се обележа, да има приступ, да се направи една пропаганда, дека може со возилото граѓанинот да дојде атарот на Тетово, да кажем, се со ново формирање да, обсире, да на точка. Од Палчиште, да кажем, до тамо, до општина Тејарце. Значи, иста е приказната и за Обшина Боговиња, за Тејарци, за Тетово. Значи, Шар планина ги има како ресурс. Да може да се направи, да дојде со возилото, пример, до Лисец, и од Лисец да каже, ти си за 3 километра пешачење, од овде, тамо ќе се вратиш назад. Ти си за тамоте, значи, тука може тоа. Мислам дека не е некоја голема инвестиција, а ползата е огромна. Истото дал било и од друга страна на Сува Гора. Значи, современиот начин на живот даде насушна потреба од движење. Значи, насушна потреба. Ако има податоци каде што велат пред 150 години
човекот у обстојувањето учествувал со не знам таму со 7 или со 12% беше од мускулната сила пред 150 години. Значи за генерално за да обстоју. И замислите колку е технолошкиот развој се. Колку со 1% не учествува. И сега за тие 1% ние треба да ја направиме компензација. Внатре у подолу од приказната у помали клетки, еве веќе гледамо, значи вика, значи у Скопје функционира спортска рекреација обавезна за вработениве што са у банкеве, у тоа кај што страда кичме, страда се ред други работи. Значи, ако дали е секој, да кажем, секој државен татко, градски татко или не знам што, или некој што креира политика, значи би било убаво овде да се насочи, затоа што значи може да се истражи дали сум у право јас со дискусијава или не, значи дали е поарно да плаќаме инсулини и лекарства у здравство и не знам што, или да инвестирамо, колку е да инвестирамо у ова. И се што ќе биде обавезно, што не обавезно, значи за секого по нешто. Ова има се уште тетово ресурс, што се однесува до тоа. Велосипедизмот исто доаѓа прави притисок едноставно, луѓето сака и за нив може би нешто да се направи. Па имаше Европската Унија поврзано Брисел, Берлин ги има поврзано со велосипедска патека. Значи, со стандарди кои им се тамо асфалтира на толку широка, велосипедски има Брисел таму. Може да се најде чаре. Може да се најде чаре. Значи, тетово негде да покрај некои движења, покрај некои колски патеки да се асфалтири, да се каже велосипедисти, да, бујрум, еве ви. Од Ранстор надоле или покрај пруга или негде, не покрај пат, зашто не е структурата на воздухот не е добра таму. Значи, мислам, тоа е можно. Значи, можно да рекреирамо. Ресурсите треба да се искористат не само за спорт и рекреација, туку и за спортски туризам, па и државата, и општината, и другите општини околу Тетово да имаат корист од тоа. Перински, пред крај сме со времето. На крај би сакал да те прашам да им испратиш една порака на младите да се занимаваат со спорт и како од обичен спортист се станува врвен спортист. Врвен спортист, добро е што има кого да праша за врвен спортист. Значи, во нашето училиште се сеќам минатата година го донесов Шабан Трстена, олимписки победник, со една цел. Истата цел беше и кога го донесовме и Владко Стефановски. Значи, исто, и тој е врвен спортиста, се врвен гитарист. Значи, младата популација треба да свати едно. Целта беше кога ги донесов овие 20 што споменав. Значи, кога ги донесов, значи целта беше да им покажеме на учениците дека некои што живеат меѓу нас го освоиле светот. Единствено, значи едноставно може. А колку може, треба да знае. Ова што до сега разговарав, значи треба тие што се условите, ако можел Шабан Трстена да стане олимписки победник, они сигурно сега полесно може. Ако можел Латко од грамофони да наоѓа тамо музика па да вежба, вежбање, повторување, тоа е за врвното. Значи, тоа е за врвното. Има врвни, има, може да го проша, има достапност. Патот до успехот го има у секој книга или на у секоја приказна на YouTube. Може да отвори да види, ја сакам Драган Стојковиќ Пикси. Пап, Драган Стојковиќ Пикси. Како почнал, што правил, како бил Батистута. Панчев ќе ви каже, ако го прашате, дека
немал некогаш ни за бензин кој бил глувотер на Македонија, на Вардар у Југославија. Значи, да. После са, има услови, има значи, талент, е само треба да се мотивира. Многу е полезен патот него ли на овие споменати ве да и многу работа. Да. Сосема на крај, со тоа што исто што ја почнав емисијата во најавата, 45 години спортска кариера, 27 години тенеска кариера. 2019 година фудбалската федерација ти додели признание за афирмација и развој на фудбалот во Македонија. Какво е чувството да се добие едно такво признание? Притоа имаш уште многу, многу, многу години и уште што многу да младеш на фудбалот и на оние млади фудбалерчиња во Боовиње. Па, 20 години непрекинато сум удрита во Боовиње, ви кажав, и тоа е мој клуб, и тоа е дел од животот таму. Предходно тоа исто го анализиравмо. Чувството е многу убаво и чувството е налик на музичарот кога му даваат аплауз после добро свирениот концерт или фудбалерот кој ќе даде гол и кој е постигнат некој успех и заборава на сите склекови што ги правил, на сите мрзнења што ги трпел додека тренирал и додека идел на тренинг, на сите препреки што се што биле појавени, значи забораваш и ми беше многу драго дека ете некој се сетил за непрекинатата, за континуираната работа таму. Колку сум успеал не знам, други треба да судат, лично знам дека можел уште повеќе секогаш. И како една цел се затвора и те исто многу важно и ме обврзува да дополнително внимам и дополнително ме мотивира да видим уште што можемо да направимо, да пренесемо и да видим уште поуспешни. И благодарам на Федерацијата за вниманието, им благодарам на мојот клуб и на граѓаните таму и наопшто на сите што ме поддржува и што ми честита за тоа. И така, горд. Перински, ти благодарам за гостувањето во тајм-аут. Се надевам дека младите фудбалерчиња на Дрита Боговиње ќе продолжат да бележат добри резултати, ќе излезат големи фудбалски имиња од твојата работа. Па да се надеваме еден ден и Фудбалската федерација на Македонија те награди и со награда за животно дело. Нека биде овие сите предходни работи што ги споменавмо, да бидат тие прво исполнети, а тоа е само чин. Значи, ви благодарам и на вас за поканата. Тоа беше се што подготвивме за денешниот тајм-аут. Гледајте не и следниот петок.